Се ова е една невидена ситуација на политичко насилие, значи на злоупотреба на власта, и зборуваме у првите 8-9 месеци од владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, не баре се у најдобрите години на Груевски. Значи имаме ситуација да само за тоа што претседателот на синдикатот, значи Трендафилов, што тоа му е работа, да бара повисок минималец од 550 евра, и има два протести кои што се најавени како предупредувачки на 2 и на 7 април, мислам дека еден и во мај, ние имаме ситуација на такви огромни притисоци да самиот Трендафилов денеска или вчера изјави дека власта планира да му ја скине главата. Ние го гледаме Живко Митревски, вечниот синдикалец на ВМРО-ДПМНЕ, значи провласт синдикалец кој што сите мерки у времето на ВМРО-ДПМНЕ ги поддржуваше, кој што одбиваше да организира протести затоа што се било супер во државата, како се слика, како еден вид позади сцена се спрема да му го земе местото. И јас, значи, и идеме, значи, кон целосна делегитимација на ССМ, значи, збориме за синдикат со над 60.000 члена, 18 гранкови синдикати, член на Европска конфедерација на синдикати и придружна членка на Светска конфедерација на слободни синдикати. Значи, за жал, тој насилнички, како да кажам, нарав кој што го има ВМРО-ДПМНЕ од Груевски, ние сега еве го гледаме во пракса и го гледаме преку овој притисок на ССМ и еве сакам да кажам и еве ја прифаќам до негде критиката, ќе бидеме 10 пати поактивни и со целосно ќе се вложиме, да, со целосна поддршка на ССМ и на претседателот Трендафилов. Да.